Потребна е стратегија и организирање на сите нивоа за да се дојде до успешен македонски бренд. Загрижува фактот што од листата на 25 имиња на познати производи од XU просторите, нема ни еден македонски. Дебатата не даде конкретен одговор, но сепак производителите добија насоки за делување од поискусните. Дома се познати, надвор ретко кој слушнал за нив. Македонските брендови тешко се пробиваат на странските пазари. Да зборуваме за македонски бренд кој што е познат надвор е, мислам, илузија во овој момент, затоа што прво треба самиот производ да се пробие на тој пазар, па потоа да зборуваме дали да се креира како бренд. Последното истражување што го направи груп менеджмент од Србија, мислам, на територија на поранешна Југославија, покажа дека меѓу првите 25 бренда во Македонија не постојат, нема македонски брендови. Да се креира успешен македонски бренд, потребни се пари, време и инвестиции. Тука има доста елементи кои што би требало бидат поврзани, например, може би едноставно голем број на инвестиции кои што би биле врзани со банкарскиот сектор, поддршка на македонските компании кои што биле надвор, значи може да влез прво на некои банки, на странски пазари, наши локални кои што тоа би го поддржали. Се чини дома е полесно да се направи добар бизнис, промовирајќи странски бренд, туку креирајќи свој. Дебатата како да се креира успешен бренд се одржа во рамките на глобалната недела на предприемништво.